Пролетен велигденски саем на мед најавен за среда, четврток и петок на шеталиштето Ванчо Прке во Штип. Во овие три дена со почеток од 9 па се до 19 часот, граѓаните ќе имаат можност да си купат природен мед и пчелни производи, создадени од длабочините на природата. Штипските пчелари, особено со апел да се внимава при купување, бидејќи има и лажни производители. Имавме есенски, нели, саем, сега ќе одржуваме и пролетен саем 16, 17, 18 април, тоа значи среда, четврток и петок. Сега ќе предвелигденски тоа ќе биде саемот, сега ќе бидеме на шеталиштето на градот Штип, односно на познатата едносмерна улица на новото шеталиште. Природен мед од фабрикуваниот се разликува по мирис и вкус, велат од здружението. Затоа граѓаните неопходно тоа да го препознаваат, за да не бидат измамени. Па за почеток ќе ги едуцираме по вкус и по мирис да можат да го разликуваат медот. А исто така има некои методи кои можат, ама сега толку е напредна технологијата, един технологија што тој мед фабрикуваниот го избегнува и тие методи. Меѓутоа, институциите треба да излезат на терен, институционално може да се созбие фабрикуваниот мед. Инаку претходно пчеларите има и есенски саем на мед кој беше на плоштадот. Сега со новото шеталиште, штипската едносмерна со саемот повторно ќе биде раздвижена.